Дозволете во името на нашиот председателски кандидат, професор доктор Зоран Поповски, и нашиот лидер Стефче Кимовски, како и од името на Обштинската организација на Граѓанската опција за Македонија од Битола, да се заблагодариме на огромната поддршка на битолчани и битолскиот регион за нивната храброст и достоинственост и огромниот број на излезеност во мирен и демократски дух на овие председателски избори. Може би обштиот впечаток за вистинските вредности на Граѓанската опција за Македонија не се општо толку прифатени и препознаени во останатите градови, меѓутоа, Битола докажа дека е прав препознавател на вистинските демократски вредности и промени кои што Граѓанската опција за Македонија може да ги донесе на оваа црно-бела политичка сцена во Македонија. Често велам да се препознае вкусот на битолчани е како да се предвиди днината. Од тука, убедена сум дека успехот кој што го покажаа сите наши поддржувачи, симпатизери, контролори и членови со импресивна бројка од 1672 гласа, говори дека промените се веќе тука и дека гром е реалност.